Трипка и Вака. Здраво и добро дојдовте во најновото издание. Вторник, пазарен ден. Што има на пазар? Ајде кажи нешто, гукни нешто. Срамота, не знам дали вие. Ова беше каскадерски вештени. Бајтино, придружувано од Спасија. Добре ни дојдовте во најновото Urban Duck издание. Мене тука навистина ми е згодно. Не сакам да те засенувам, не рискам да ти бидеш центарот на светот, може? Абе, доаѓа, еве вам на 8 март, еднаш ми допушти да бидам главна. Па јас не можам да бидам центарот на светот, бидејќи секој центар се обележува со нула. Со точка. Со круг. А точката е знак за една целина, затворена целина. Вторник, многу гости и една прекрасна водителка. Да, мора да кажам. О, благодарам, благодарам на овие комплименти на самиот старт. Дечки, што да ви посакаме, освен да останете и да ве поканиме на супер дружба, ќе бидеме забавни. Тоа барем знаеме, умееме. Доаѓа од нас. Така никако се извира, посебно после добар ручек. Првиот гостин е многу млад, но истовремено многу успешен и талентиран и меѓу другото мислам дека ќе не воодушеви со сето на што го има до сега направено на овие години, а верувајте е многу, ама има еден голем повод зашто баш денеска ни е тука во студија и тоа ќе ви го каже најпрекрасната водителка, се извинувам. Прекини, значи, ајде и дојди ваму. Стефан Петановски за прв пат ни е кај нас во Урбан, ќе го повикаме да дојде и да го поканиме, се разбира. Стефан, добре ни дојде. Поводот и причината има албум, најмладиот изведувач кај нас, кој што се разбира е автор на сите свои песни и композиции. Добре ни дојде. Како си? Супер е. Дали си добар? Повелете по еден албум. А, ти имаш нешто. Стефан, еве го албумот за кој што зборувавме, тука имаме и постер. Ајде да го покажеме. Колку добро изгледа. Нема гајле, слободно. Ми се допаѓа и пораката која што некако естетски ја даваш. Сега ти кажам. Цел универзум насликан во едно. Така. Тоа значи дека музиката не познава граници? Значи, еве вака, мала увертира ќе дадам. Е, така, може. Значи, се работи за инструментален гитарски албум, кој што содржи 12 композиции и насловот е Architect of Reality. Односно во превод архитект на реалност. И токму е оваа слика, поради тоа. Значи, асоцира дека човекот е универзумот, односно секој е свој универзум. И со тоа, значи, секој може да се искрира својата реалност, односно секој да се насочи кон тоа што вистински го сака и со тоа, на некој начин, да си биде архитектот на својата реалност. Ти си главниот архитект и компанијата која што го изгради овој албум. Пала ви. Така? Кажи ми, какво е чувството на таа твоја возраст да имаш издадено свој соло албум? Да, бидејќи порталите навистина така пишува. Најмладиот со својот соло албум влегуваш во историјата. Предпоставувам дека си горд. Дефинитивно, чувството е фантастично. Навистина е прекрасно да си... Ете да речам 20 години да можам нешто вакво да издадам. Сепак не размислувам многу, бидејќи не ни сакам да имам некакви изјави, односно сам на себе да си кажам еј добро или не е добро или можам подобро. Едноставно не кеам да размислувам премногу на тоа и едноставно сакам да креирам музика додека имам инспирација и мислам го направив да звучи премногу лошо. Нормално ќе креирам музика и нормално ќе го презентирам тоа што го имам во себе, така да тоа е насоката кон која што се насочив и дефинитивно има уште многу што да кажам. Ова е само почетокот. Само почеток, точно. Млаци, како што спомена, колку време работеше на ова твое првенче, да кажеме? Так. Процесот почна некаде јуни месец 2018 година. Тогаш го започнав процесот, иако некои од идеите од самите песни кои што се обдека се од многу одамна, значи некои 2 години, но сепак процесот на снимање на ова дело започна јуни месец 2018 година и заврши некаде декември месец истата година, се комплетираше све, така што јас се нафатив на снимање гитари, бас гитарата јас ја снимав, ги програмирав бубњевите, синтесајзерите. И едноставно ова е залак што се нафатив сам да го све тоа спроведам во тој дел, нели, во снимачкиот дел. Нормално и така и сакав да го насочам, односно сакав да биде буквално искрена репрезентација за тоа кој сум јас, што сум како артист и токму ради тоа се нафатив на ваков голем залак да се снимам сам. Нормално, морам сега да ги извојам кога веќе почнав екипата која што работи во овој албум.
Значи, како што кажав, јас се нафатив за електричната гитара, басот, бубњевите, синтезајзерите, продукцијата, а за мастерот, односно финалниот звук на самиот албум, се нафати мојот драг пријател Дамир Пух, кој што исто така е член во еден друг бенд, кај што сум исто, односно сме колеги во тој бенд, тој се вика Station Innermost, за тој бенд допрва ќе слушате и ќе се презентира во јавноста. Потоа имам доста гости на албумов. Ќе почнам од Дамир, кој што исто така свири едно соло на песната. На овој албум песната се вика Remember, за која што исто така има и видеозапис, кој што да, ти го погледнеме. Мислам дека е паралелно оди, а? Не, ќе го пуштам видеозапис, тоа, да, фотографиите добро, сега. Добро. Потоа Пелум Керими, кој што исто така отсвири едно маестрално соло на таймлепс, на таа песна. Потоа исто така има и гостин кој што свири на саксофон, Славко Георгиев, кој што отсвири прекрасно соло на Bound by Blood. И исто така и мојата сестра Ана, која што се нафати за многу вокални текстури, многу вокални делови. Низ цел албум ја има, али највеќе низ последните две песни, Banquet of Life, Chapter 1 и 2. И нормално Наско Джорлев, кој што го изработи омотот, што може да го видите. И Атана Стојановски, кој што се погрежи за видеозаписот на Remember. И генерално вака... Нонстоп, ај издадам нешто фотографија, едно друго не задолжен за тој дол за фотографиите, така да. Добра екипа сте се собрале. И го заборавив, ќе ми прости Виктор Захариев, кој што на Multifacet исто така отсвири соло, и цела песна, така да. Мислам дека сега се сите кажани. Сега се сите кажани. Да, не забравам дека се работа, да, на вистина. А ние ќе поздравиме Ана затоа што и лично ја познавам и неа и останав со разбира. И секогаш те поздравувам во студио, да, сега вака така возвратиме поздравот. Да. Да се возврати, да братско-сестринско мора како да се одржи. Не. Здравје, понатаму планирам со Нејзе и она да биде таков фатијете фронтот на некое наредно издание, да речеме, каде што ќе биде многу повеќе вклучена и многу повеќе вокали, каде што ќе има така да ќе биде допрвата. Чека, не кажувам, да, изненадување да биде. Те пратите, следи во се тоа на што ти го работиш, слушате исти вид на музика или пак тука имаш ти големо влијание како постар брат? Па, се надевам дека имам големо влијание, бидејќи стилот е дефинитивно сличен. Иако многу ми се свија што она има свој став и знае што сака, што не сака. Така да не све проаѓа кај нејз. Тоа никогаш смета вака во фаза на преговори? Па не смета, али едноставно си знаеме. Ова е супер, ти го слушаш, јас го поштувам, не е мое. Тоа е тоа. Али дефинитивно се согласуваме во поголемиот број на еве дела. Тоа е најважно за тоа. Впрочем и еве ја вклучуваш и ти некако заеднички. Апсолутно, тоа несомнено да. Е. Да, браво. Да. Само Фала. Да кажеме, на едно интервју кое што гуглавме за тебе, вели дека прогресивен рок и метал најубаво може да го опишам како спој од две страни. Едната е прогресивна, другата е рок метал страна. Па зашто баш овој жан ме интересира? Има ли кај нас млади луѓе кои што баш знаат да го препознаат овој квалитет, овој вид на музика и кога ќе седнеш во друштво, а предпоставувам дека тие се тие кругови, може ли да си размените информации за некои бендови кои што вие си ги слушате? Апсолутно да. Овој стил во минато тоа не беше толку дојден до израз, да речам. Сега, поготово од 2010-та навака, дефинитивно почнува да повторно да се враќа, бидејќи, морам да напоменам, порано, 70-тите, тој стил владел, некој си прогресивен рок, сите бендови пробувале тоа да бидат, иако не се викал така, односно, повеќе било експериментален рок, Фрэнк Запа, па дори и Карло Сантана, од тогаш па навака почна. Некако, 2000-ти години се изгуби стилот, но сега повторно морам да кажам дека се враќа дефинитивно и поготово во еве и мои генерации има музичари кои што исто така пробуваат да го негуваат овој стил и има многу бендови не само овде не ни има толку многу, али општо генерално во светот има навистина голем број на бендови кои што го негуваат овој стил. А конкретно за овој стил јас се нафатив бидејќи е прогресив рок и метал само по себе е жанр што доста е тежок, односно бара захтевност огромна за свирење и многу ми било од секогаш што сум го сакал тој предизвик. Некое дело кога ќе слушнеш што е навистина тешко и да си зацрташ цел дека сакам да го отсвирам ова дело. И пробуваш, пробуваш, месеци може тоа да трае. Но кога ќе дојдеш до целта, кога ќе го отсвириш, кога ќе можеш и во живо да го интерпретираш така како што сакаш пред публика, тогаш знаеш дека е тоа, тоа. И
дефинитивно во овој стил на вистина во изобилие го има тоа, бидејќи многу захтевни дела има. Не може сега глупо ке звучи за албумов конкретно да зборам, него општо генерално прогресив рок и метал жанрот е на вистина еден од најсофистицираните, да речам, жанрови што постојат денеска, така да дефинитивно тоа. Има публика, Орлич, значи за слушање овде кај нас. Допрва, тоа многу ме изненади што никогаш не било некој фактор или некоја популарен жар никогаш не бил, но со текот на времето гледам дека има огромен раст и интерес кај луѓево, што дури и тие што не се бават со музика, музичарите дефинитивно го поштуваат стилот, бидејќи знаат што треба и како треба и го поштуваат тоа, но гледам интерес и во луѓе кои што апсолутно немаат никаква врска со музика, односно си се љубители да слушаат музика. Тоа е уште посладко, претпоставувам, нели? Кога успеваш да наметнеш во наводници нешто ново поразно. Гледаш дека има емоција која што не си ја замислувал така од моја страна гледано, и кога ќе видам дека некој еј ова парче музика навистина ми се допадна, многу е убаво, леле ова како звучи, доаѓа од човек што нема познавање на музика, а сепак го допрело на некој, ете, на некоја, да, некоја емоција произлегла од него, така да тоа е. Епа, кога веќе зборуваме за емоциите, јас мислам дека треба да го споделиме твоето видео, да, за да видиме како изгледа таа емоција на терен. Многу се убави кадрите, многу убава музиката. Така што предлагам да го видиме на видеото на Стефан и ќе се вратиме во студиото со неговата приказна како почнал. Да, тоа е интересно.